Современиот живот подразбира долготраен престој во затворен простор. За да се чувствуваме пријатно, неопходно е интериерот во кој престојуваме да биде чист, уреден и здрав. За беспрекорни внатрешни ѕидови, потребни се сигурни и лесно изводливи технички и естетски решенија и како одговор на овој предизвик, ја создадовме Бекамент Интериор линијата производи. Интериор носи систематски решенија за сите видови на барања кога се работи за обработка на ѕидови во интериерот. Пред да се започне со работа на вградување на интериор стандард системот, неопходно е да се подготви соодветен алат. При изведувањето на работите, изведувачот треба да има соодветна опрема, заштитно работно одело, заштитни чевли, качкет и заштитни ракавици. За да биде финалниот изглед на интериерот совршен, без пукнатини и нерамнини, потребно е прво ѕидовите квалитетно да се малтерисаат. За оваа намена користиме BK MAL 220, цементно-баровен малтер за малтерисување на внатрешни ѕидови од цигли, блокови, сипорекс блокови или бетон. Погоден е како за рачно, така и за машинско нанесување. Прво, неопходно е да се постават водилките, за да се обезбеди еднаква дебелина на наносот, како јаголни лајсни, за да се заштитат аглите од оштетување. На местото на спојот на двата материјали, задолжително поставете мрежичка, за да не дојде до пукнатини. Сега се е подготвено за машинско малтерисување. Прво, со прскање на машинскиот малтер, поединечно се пополнуваат електроканалите, вдлабнувањата за дозни и останатите вдлабнувања на ѕидовите. Потоа следи нанесување на првиот слој малтер во дебелина до 2,5 см, со прскање на целите површини. Малтерот најдобро е да се нанесува хоризонтално во криви линии. Потоа се нанесува и вториот слој машински малтер со прскање на целите површини мокро на мокро. Веднаш по прскањето машинскиот малтер се израмнува, а по 2 часа се поминува на финална обработка со стругач, односно пирана. Следи сушење на малтерот, по принцип 1 ден за 1 милиметар дебелина на малтерот. По првото малтерисување и сушење на малтерот, ѕидната површина се подготвува за глетување, фаза на обработка која е најзаслужна за добивање на идеално рамни ѕидови. Првин се нанесува подлогата Бека Ултра Прайм. Бека Ултра Прайм е универзална подлога која се користи како основен премас пред нанесувањето на глет маса. Транспарентна и се нанесува со долговлакнест валјак, четка или со прскање. Задолжително сушење 4 часа. Бека Ултра Прайм подлогата ја подобрува адхезијата на следниот слој, ја намалува и изедначува абсорбцијата на површината, ги врзува ситните нечистоти и прашината и на тој начин овозможува добивање на рамномерен и стабилен слој за секој следен вграден материјал. Потоа се подготвува едно од глет масите од Бекамент Интериор асортиманот. На примерот е прикажана употребата на Бека Глетекс универзал масата. Тоа е прашкаста маса за машинско или рачно тенкослојно израмнување на внатрешните ѕидови. Се нанесува исклучиво на цврста, чиста и сува ѕидна површина. Подготовката на масата се врши според упатството, со додавање на право вода, со константно мешање со електричен миксер, до добивање на хомогена маса без грутки. Масата е потребно да се остави да одстои половина час, а потоа уште еднаш да се измеша до потполна хомогеност. Бека Глетекс универзал е маса со исклучителни перформанси. Тенкослојна, со фина структура, се нанесува во 2 слоја со вкупна дебелина до 3 мм, машински или рачно. Се карактеризира и со одлична обработливост и висока паропропусливост. Првиот слој на масата за израмнување Бека Глетекс универзал се нанесува со нерадиосувачка метална глетарка или со машина за глетување. После 24 часа следи рачно или машинско брусење со хартија за брусење во гранулација од 120, 220 или 150, 220, во зависност од техниката. Потоа се нанесува вториот слој Бека Глетекс универзал глет маса. Со внимавање на тоа вкупната дебелина на глетот да не помине 3 мм. Потоа потребно е ѕидовите да се остават да се исушат, по принцип 1 ден за 1 мм дебелина на глет маса, а потоа повторно да се помине на финално брусење. Сега се приближуваме кон фазата на молерисување на ѕидовите, која ќе одреди атмосферата на целокупниот интериер. Првин се подготвува подлогата за молерисување, Бека подлога. Тоа е подлога за внатрешни ѕидови, која се користи пред нанесување на внатрешните бои. Ја изедначува абсорбцијата на ѕидот, ги врзува ситните честички прашина и го подобрува прилепувањето на бојата.
Пред употребата на бека подлога, потребно е да се разреди со вода во сооднос 1:9, а потоа да се нанесе со долговлакнен дваљак или со прскање во еден слој и да се остави да се исуши 12 часа. По квалитетната подготовка на ѕидот се поминува на избор на видот и нијансата на завршниот слој со помош на Бекамент Микс системот. За боядисување на внатрешните ѕидови користиме едно од боите од Бекамент асортиманот. Во овој пример ќе видите употреба на Бека Пол, дисперзивна боја за внатрешни ѕидови. Поседува одлична покривна моќ, паропропусливост и е отпорна на суво бришење. Може да се тонира во преку 900 нијанси. Подготовката на бојата се врши со додавање на боја според упатството, со добро мешање до целосна хомогеност. Нанесувањето се врши со ваљак или четка во два слоја, на површина која мора да биде цврста, сува и чиста, без слабо врзани делови или масни дамки. По целосното сушење на првиот слој, кој може да трае од 4 до 6 часа, се нанесува вториот слој боја, а потоа ѕидовите се оставаат да се исушат. Ѕидовите сега се професионално обработени и молерисани во посакуваната нијанса. Овој современ интериер е прекрасен пример кој покажува како уредувањето на просторот може да ја ослободи вашата креативност, да ви инспирира да го примените стекнатото знаење. Бекамент. Силата е во наши раце.